Оценувате првичните најави за одделување на патот на Албанија и Северна Македонија кон почетокот на преговорите за членство во Европската унија. Не би сакал да навлезам во дневна политика, сепак функцијата на председател на собрание е да се грижи за носење на закони и примена на деловникот, законот и уставот на државата. Значи тој дел останува во доменот на политичките партии, така да не би сакал да коментирам.